Добро утро, екипа, повторно со наш традиционален влог од Пукет. Еве ја екипата, ова е нашиот стан, тоест ова е нашата зграда. Еве да видите како изгледа на брзинка. Огромно руско здание, полно е со Руси. Се тука во овој дел е нивна инвестиција, да знаете. 20% од туристите се они. И знаеш што е најако? Ниту еден од нив не кажува здраво, добар ден, добро вечер. Добар дан, не знам како се кажува на руски. Воопшто ништо, не те игнорираат, значи. Ништо. И имаше еден, дадо почна да му збори на англиски, и он вака, и дадо после кажува нешто на руски, му кажа дека не збориме руски. И он: „А, тогаш ќе зборам англиски.“ Значи, ако ти збориш за него руски, тогаш он ќе збори англиски. Знаат англиски, мислам дека. Ова е нашиот паркинг. Гледате, ова се изнајмени мотори овдека. Ево од надвор зградата. Ние се паркираме во овој дел тука, за да е помалце гужва, само да го најдеме нашиот мотор. Кацигите и ние ги оставаме надвор. Еве го нашиот звер. Мама е одговорна за ѓубре. Дај ти тоа. Мам, не сакам. Маѓарски е тоа. Не се чудите кој збори кој. Ова е маѓарски. Не мислете ништо дека кажуваме нешто не е добро. Слушајте оваа машина. Покажи ја на мајка ти кацигата. Тоа е детска, а ја имам за големи. Знаеш, тоа требаше да биде за мама, а таа не ја сакав, затоа она е за детска, а ја имам за големи. И најдовме место каде да го држиме. Поле нема да падне. Ќе падне така. А? Ќе падне. Е, ова се дрма многу. Прво ќе одиме во продавница, тоа се вика 7-Eleven. Ќе ви покажеме се што има таму. Пази се! 7-Eleven, 6, 7. Еве го 7-Eleven. Ова е најпопуларното место за купување тука во Тајланд и има се. Што сакаш да јадеш нешто? Не, нема да јадам дома. Порано јадевме многу, мислам дека pineapple pie јадевме. Има тие сендвичи, ама гледајте, ова како јајца, ама што има внатре доле? Може ориз е надоле. Такво нешто не јадам. Тука може да се купи и леб. Овие се најпопуларните сендвичи тука во Тајланд. Ги купуваш од тука, ги ставаат тука одма на тостер. Воопшто не се здрави, но многу вкусни. Ова се бахти, да знаете, бахти. Thank you. Ајде. Ова е мојата омилена плажа овдека, кај што има работници што работат на вакви огромни ресорти. Полека, Марк, тешко е за влагање тука само, бидејќи е градежна зона. Се ова се прави. Сега идеме на прошетка, таму кај карпите. Ене. Сега гледам крабен. Еве. Како да се види поубаво. Е, само да ви кажам дека важа, видовме. Не е дека не можеме, не, него многу е тешко да се види. Реално, ако ви е само за пливање, овдека не е идеална плажа, но доколку сакате да нуркате, да ги истражувате подводен свет, овдека е измислено. Толку големи риби папагал, жолти, оние како дори, како другите сите од Немо што се. Стварно е преубаво, но и треба нормално и добра маска да имате. Види што најдовме. Не го јам. Ова. Овие, мама ќе ви каже, биле нешто многу скапоцени, по 4 долари. Оп! По 4 долари се продавало едно. Ајде, изненади ме. Уау, Марк. Е, уште нешто. Ама не е само тоа. Look at what is here, папа. А, и тоа вие сте. Така. Кажи вчера. Ама гледај го тоа, гледај го тоа како е. Ама многу е кафе, ама многу јако. Може би, а, на ваква, гледајте. Болжавот вака ја користи вратата. Вака се затвора. Опасна скала. Бурманска скала се вика таа. Не работи. И вчера не работи. Вчера. Ама запали душекот, боже. Да, го пеплоса душекот. Што мислат со железово ќе прават, не знам. Пукет е исклучиво чисто. Вчера видовме зошто. Цела оваа плажа тука, гореа пластика. Се смрдеше, гледаа парчиња. Огромни огништа имаше со ѓубре горење. Колку мотори дојдоа сега. Кај е Марк, нашиот мотор? О, таму не. Ете го. Затвори, затвори, затвори очите. Ти, ти, ти се осеца. Не знам што би тоа. Што би тоа? Кој би тоа? Каде е кабелот? Ќе отиде. Ах, е. О, што беше ова? Стигнавме, еве ги се дерат више, стигнавме во нашата најблиска џунгла. Да ручаме, тука имало некое тајландско место. Овдека не сме ручале, сме ручале таму. Сега пробуваме тука да видиме што има. Може е поевтино. Инаку ова е во џунгла со поглед на море. Тит, тит, сега гасам, ајде. Sawadee ka. Sawadee ka. How are you? Good, and you? We read the reviews that you have very good Thai food. Oh, yes. So that's why we are here. Okay, thank you very much. Местово се вика Som Tum Yum Samrau. Som Tum Yum Samau. Јас ќе јадам папаја салат 100%, затоа што само 60 кошта. Да, цените се дека малку поевтини. Има нешто тука што се вика papaya salad with chicken feet и баш тој дел со што се копа има во салата. Ама мене не ми е чудно, затоа што во Унгарија ние ставаме тој дел во супа и јадеме. И јас јадев кога бев мала. Више не верувам дека више би јадела уште. Вистина е, сум ја видел баба и вакво јадеше. Зимаше и го фаќаше тоа ноџето, ногата. Со се ноктите, со се. Не бе, ноктите се исечени. Па не јадеше ноктите, ама Исечени се ноктите. Без последниот прстен. Ти, Марк, би јадел така нешто? Еве го пржениот ориз мој и том јам, твојата салата. Многу добро. Ова со домат. Кај они домат? Колку домат има, Џони, ќе видиш next time. Има. А гледајте го, да свири газот. У, пад тај. Looks very good. Ево тоа јас морам да пробам. Колку sprouts. На рекулци. Стај си ги кирики одозгора. Има noodle, chicken, има овие не знам што се, тофу. А како се јаде? Може некој да си одбере со лажица или со виушка. Ја јадам со виушка. Само го ставаш натре и го вртиш. Мора да ставате лајм вака одозгора да се цеди убаво. А гледајте кај мене колкави чили имам. Значи, може да мислите што е ова. И плюс лемонграс. Пак со носот ти почна. Ама многу добро. А гледајте го погледот што го имаме. Се најадовме, ова чинеше 800 бахти, тоа му доаѓа околу 370, 10 евра, значи 20 нешто евра. Не баш ефтино. Thank you, thank you. Bye bye, ขอบคุณครับ. Ајде идеме да најдеме сега малце да прошетаме и да снимаме нешто. Никогаш немој да стоите или седите под кокос. Паѓа, ве убива. Застанавме во џунгла, да планинариме, да шетаме, не знаеме што правиме, не знаеме каде ни е главата. Крајот на патеката. Најдовме нешто што е. Мораме да бираме многу тивки. Ете таму на. Ама не може да го видите вие. Многу сме далеку. Кој, кој? Може би ќе го видите од кај камера. Многу тивки, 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 тивки. Што гледаш? Ја чекам Еди да донесе камерата сега, зашто гледам еден огромен, тоест не е голем, него е уникатен пајак. Хајде. Донеси камерата, ајде. Ево таму е пајакот на тој сувиот лист. Дојди брзо. Мора да го фатам. Еј, немој да бегаш, немој да бегаш. Дај брзо. Избег. Каков пајак? За кај отиде, бе, мајко? Ла, не ми се верува, еј. Јас имам многу добри снимки од лизардот. Да? Види го. Тука е опашот. И тука е почетокот. Види го. А, многу добро ова. Имаме и видео. Многу добро. Како снима? Гледам поблиску треба. Оп, ево, оп, нешто има тука. О, мајмун некој. Со долго, со squirrel, а? Имам, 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 имам. Верверичка. Да. Чекај, чекај, чекај. Оп, оп, оп. Го начекавме сега. Што прави со вратата? Со вратот? Не знам. Го снимаш? Лови нешто се. Зумири го скроз. Уште во вакво. Фати. Еве ја. Нема да јаде. Не мердај. Таму има како изворче, како тече нешто. Оп, гледаш? Лови жаби. Сега ќе се пушта. Не. Оп, ги чека. Го фати добро? Ајде, одиме да најдеме нешто ново, а? Wow, look at the butterfly. Паркираме моторот, ќе идеме малце пешки, истражуваме. Е, колку мали Адам има. Време ја да тестирам дали стварно е многу како пластика. Стварно е како пластика. Банана. Банана? Ајде, ако нямаме ништо да јадеме, ќе си береме јадење. Уп, уп. Полека се спуштаме, изгледа како да има некој напуштен хотел. У, што беше тоа? Комплекс куќа ли? Не знам што е ова. Али не уби од касање нешто тука. Комарци, мислам. Е, да видите. А не изгледа толку на напуштено. Изгледа средено. А гледаш, вратите, прозори, се е тоа како, што знам? Сигурно никој не е. Не, не, обратното е скроз сред џунгла. Ова е баш џунгла тука. Е, ова е бамбус, не тој дома јас што го имав. Видете го ова тука со лијаните. Вистинско тарзанско место. Се вративме, мислам. Еве, еве го моторот. Крај на патеката. Бевме за тоа. Ајде, don't stop. Многу комарци. Многу, многу. Мрдај, мрдај, мрдај. Уф, колку е. А сега заслужуваме кафенце да земеме на добро. One long espresso and one americano. Ooh, from today they have extra 7%. Поскапуваат цело време, а доаѓа сезона. Ево го кафенцето. Како се пие кафе? Најдеш на сенка. Совршен крај на денот. Заи сонце ќе имаме многу убаво, големо. Секоја вечер се мава одбојка овдека, но плажава, луѓе, сега е диско. Марк, што правиме вечерва? Копаме дупка, огромна како вчера што направивме. Уп, уп. Вау, колку луѓе. До сега волку луѓе имаше само викенди, ама сега више 23 сме? Да. 23, значи сите за празници се тука сега. Весејбен. Никодим, valaki, ami nem szeretnék, hogy jöjjön közel engemtől. Ова треба да се почне. Дел по дел. Тесто! И уште треба. Да. О, дај рака. О! Многу тесто. Не можеш да искачеш. Не е доволно. Ајде, одиме да Денеска е денот пред католичкиот Божик и, како што е традиција, мора да дојдеме и да најдеме една елка за да се фотографираме. Бидејќи, ако немаме таква фотографија, нема Дедо Мраз да дојде да ни донесе поклоните. Да, има ли поклони за Марк? Не знам. Have you been a good boy? Ако бев, ако знае дека бев, тогаш да, ќе добијам. Дедо Мраз сигурно знае, бидејќи јас му кажав, ајде сега да направиме една фотка. Денес ни е католички Божик навечер и денес ни е најважен вечера со фамилијата и така. Еве ни ја елката. А еве од другата страна, плажата Равај. Е, се од тука, сите овие бродови ве носат на тури натаму по тие островчиња, на нуркање и така натака. Не е баш ефтино, само ви кажам, поготово овој период. Стигнавме на време за зајри сонце. Ете го таму и наочарите ќе се сликаш ти? А, не, немам кај да ставам. Ајде, рипај, криминал. Лукон, лукон, лукон. Ти како дојден тука? Мама? Дојдовме да јадеме, уствари Марк да јаде пица. Ова место има вистинска италијанска кујна. Што сакаш да кажеш? Мислев дека нема да јадеме, ама може и ние да стопиме една пица. Не, одбивам пица. Не, искрено, тука е многу вкусна и дечките се од Италија што ја прават, од Болоња, не, од Бреша, од Бреша. Така да, стварно има ту добра пица, M&M се вика. Еве го местово. И стално е полно, а она до него празно. Исто имаат пица, бургери, се. Ова место гази. Значи, тоа ви кажува нешто. Ова се вика гладна божикна година. Марк е слаб уште, ствари треба ги стигне сега, ама затоа ја и мама пепел направивме. Океј, ова луѓе е лудило. Бај бај, grazie. Тоа беше газдарицата, италијанка. Ајде идеме сега. А знаете што видов овдека пред некој ден? Порше, најнов џип. Не, не знам, валја колку пари чини, не можам да ги напишам тие пари. Зашто купуваат толкави колишта за овие улици тука? Happy? Значи, италијански јадење, connecting people. Значи, овдека има Кинези, локалци, руски, не знам, секакви луѓе има. Од цел свет сака италијанска јадење. Ни фали уште македонска кафана овдека и тоа ќе конектира со ракија заедно. Ракија connecting people, тоа викаме ние. Да, да. Something, I don't know what's this. What is that? I don't know. Merry Christmas. Merry Christmas to all of you. Ама сите за тебе. Сите за тебе се? Не знам, ќе го отвориме, ќе видиме. Не знам колку има. Многу. Многу, многу. Не ти кажувам што. За мене? Не ти кажувам. Ова е уште еден трансформер. Но ќе видите кој е тој. Септикон. Оригиналниот Мегатрон. Од филмот. Мегатрон. Нема шанси. Нема шанси. Тоа е, бе. Стварно? Нема шанси. Вау, look super. Еј! Само што Оптимус ни фали ваков. Ај, нема шанси, тоа е сигурно за нас. Леле, оригиналниот Мегатрон од филмот. Значи, овој Дедо Мраз оваа година ептен си бил добар, изгледа што го нашол овој. Епа, не може да пине со без кој Оптимус Прайм. Ама кој од филмот? Од филмот го имаш? Вау. Ај, не могуче. Од филмот Оптимус. И од филмот го имаш. А, мислам, Дедо Мраз, thank you писмо треба да му напишеш ти, брат. Да. Ау. Среќен Божик на сите што го слават католичкиот. Кој е тој? Мегатрон. Да го видиме. Многу јак. Со пушката. Значи, Дедо Мраз му донесе на Марк се што посака, значи бил многу добро дете. Изгледам како турист. Така, одиме да снимаме со тато видео едно, ќе го направиме ние сами, со без мама. Го носиме GoPro-то, го носиме Canonот, носиме микрофони. Ајде да продолжиме. Еве ги пуно со морски работи. О, која е таа риба? Како се вика таа риба? Кој знае? Што има тука? Да видиме што има. Марк, види го. Монстр. Тип на рак. What? Excuse me? Excuse me? What are these frogs or something? What type of frog? He's asking what is this? What is this? Capybara. Kapun kap. Kapun kap? Кој знае што се овие? Like, what are these? Yeah, yeah. Frog. Yeah. This, this, this. หอยนางรม คนละแยก หอยนางรม คนละแยก เออ หอยนางรม Yes. How you eat? Sashimi. How you eat this? Sashimi. How you eat? How you eat? It's fresh. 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 Sashimi, yeah. Like eating like this? Goose, goose meow. Goose meow. Oh. Вика дека ова се јаде живо. Langostino. They spring. Funny. И кажува дека овие се јадат живи. Доволно е многу малку да излезеш од туристичките места во Тајланд. Доволно е многу малку да излезеш од туристичките места и да го видиш вистинскиот живот во Тајланд. Доволно е многу малку да излезеш од туристичките места во Тајланд и да го видиш вистинскиот живот. Многу е уникатно, стварно. Многу интересно тука. Уф. Топ. Ајде. Како симно, кој знае. Како симно, кој знае. Види како зебра. Уф, не се овие добри. Не, добро. Да видиме што прават. Hello, baby. Oh. Hi. Многу интересно. Интересно луѓето живеат. Интересно луѓето живеат. Живеат и онака си седат, само си пијат, си ловат риба, лабаво. Знаеш што е разликата? Што овдека никој не чека државата да му даде нешто или туристи. Сите хаслаат, сите нешто прават, лево, десно, се борат за пари, што е за почит. Гледајте ги овдека, снимај. Ајде да видиме каде пробуваат тоа што ќе фатат, тоа што ќе уловат. Стварно е многу интересно животот. Кинезија, гледај ги тука, каде се. Дали снима GoPro-то правилно? Снима, снима. Whoa. Huge. What is that? Horseshoe crab. Koshuta. Horseshoe crab. Yeah. Good alloy. Си зема? Не, не земав многу. Земај уште дека не најдеш. Буквално ова торта е топ. Еве ви. Оф, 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 оф. Сакате? Сакате? Уф, уф, уф. Најдобра торта од што сум од секогаш пробал. Завршивме со најдобрата торта и многу добро кафе. Интересно е што места кои се отвараат тука и ако немаат некој ревју на Google, слабо работат и така пропаѓаат, а имаат многу добар квалитет. Сега одиме да снимаме кри. Ама да ја земе пред мама, таа до сега спиеше, сакаше да одмори малце. И одиме, Марица да снима кариња, односно тајландски супи, и да го наполниме мешато. Спремен? Не сум спремен, најспремен. Let's eat. Hop aboard. Спремни сме. Одиме да јадеме. Дошле карињата, на мама е црвено кари, наместо е жолто. Моето е, не, моето е жолто, а нејзиното е црвено, само изгледа како жолто. Моето е жолто, на тато е зелено. Ајде да видиме што има внатре. Може. Како е? Перфектно. А твоето, тато? Сега, господине млад, моето е многу луто, да знаете само. Јас ставам многу чили. И мислам дека моето е најдобро. Плюс моето е со ракчиња. Марк јаде ракчиња, да знаете само, но повеќе сака со пилешко. Ги меша ракчиња со пилешко. Затоа што ракчињата имаат многу протеини. Како е? Лудило. А јутото? Гори вратот. Ајде го пробаме моето. Да видиме. Моето е yellow curry. Најгустото. Многу сакам густи работи. Како curry повеќе ми се. Ајде да пробаме. Многу жешко. Жешко. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Уф. Чекај, вака да пробам прво. Со... О. во моето кури има кромид пилешко, има компир, краставичка, има краставици. Тука. Fried onion. Fried onion има, куј знае како го јаде тоа, не сум го пробал, но сигурно сум го пробал кога не сум знаел дека има. Еј, ајде да го пробаме. Жешко. Но еј, лудило. Се гледаме наредно видео. Peace.